Добро дојдовте на мојот канал. Денес ќе ви покажам како ги правам овие вкусни, брзи уштипци или мекици. Во еден сад ставам две јајца. Петсто милилитри јогурт. Пола лажиче сол. Брашно. Убаво се заматува со маталка. Додаваме брашно се додека не замесиме глатко тесто и се додека не ни се лепи на прстите. А и ставив лажиче и пол прашак за пециво. Тестото треба да ни биде меко. На набрашната површина го развлекуваме тестото со оклагија. Додека го развлекувам тестото, го загревам зејтинот. Сега можеме да го сечиме тестото на коцки или крукчина, по ваша желба. Јас ги исеков на овој начин. Мене ми беше полесно на коцкички. Ги ставам во загреаниот зејтин. Нема потреба да чекаме да нарасни тестото, брзо си ги обликуваме и одма си ги пржиме. Јас ги попрскувам со топлиот зејтин, така ќе не бидат повише воздушести. Кога ќе ја добијат оваа убава златна кафеава боја, тогаш се готови.
Погледајте колку се убави. За кратко време имаме цела тава полна со убави, вкусни уштипци или мекици. Колку убаво и вкусно изгледаат. Од надвор крцкави, а внатре мекички како памукче. Моите деца ги обожаваат да ги јадат со ајварче, джемче или маслинки, а може да ги сервирате и со сиренце или кашкавалче. Доколку ви се допаѓа овој рецепт, ве молам запратете ме за повеќе вкусни рецепти. Благодарам.